Глаукомот е опасна болест која доведува до постепено губење на видот. Опасноста е поголема поради тоа што во рана фаза е без симптоми. Редовните мерења на очниот притисок, посебно за оние со генетска предиспозиција, засега се единствениот начин за справување со болеста, порачуваат офталмолозите. Тоа е една тешка и опака болест која поминува без симптоми, без болка, без црвенило на очите и практично граѓаните не знаат дека боледуваат од глауком, а кога веќе ќе се појават првите симптоми, знае да биде тоа во напредна фаза и да биде со последици по видот и по состојбата на очите. Праксата покажува дека најчести ризик фактори за дијагностицирање на оваа очна болест се стресот, дијабетесот, но и прекумерната изложеност на зрачење од монитори. Бидејќи кога човек седи на компјутер, заборава, во наводници, заборава да трепка, го успорува начинот на трепкањето и самиот монитор и спорото трепкање ги прави очите суви и практично таа е сериозна состојба за оштетување на окото, кој како последица може да дојде и до покачување на очниот притисок. Паѓа и старосната граница. Освен ризичната група над 50 години, во пораст е и бројот на пациенти над 40 години. На глобално ниво пак, глаукомот е втора причина за слепило после катарактата.